Денеска ве водиме на едно од најомилените места на Марко. Дали знаевте дека во Битола се уште има еден тенк и два топови, останати од Југословенската народна армија? Сигурно дека знаете зашто ова е нешто што не можете да го пропуштите. Доколку одите во паркот или сте со вашите родители во кола, сигурно сте ги забележале, посетиле или пак поиграле со нив. Овие тенки топови биле користени во далечната Втора светска војна, а сега гордо стојат пред Битолскиот музеј и се главна атракција за децата кои уживаат качувајќи се на нив и откривајќи како навистина изгледа еден тенки топ, кои иначе за среќа денеска може да се видат само како играчки по продавниците. До тенковите ги забележите една голема стара зграда. Оваа зграда, во која денес е сместен Народната установа Завод и музеј, Битола, позната и како Стара касарна, била изградена во далечната 1848 година, што значи пред 170 години, и тоа со намена да служи како средно воено училиште и се викало на турски и Дадие. Од 1983 година оваа зграда е адаптирана во музеј кој чува над 100.000 експонати, од кои дел се сместени во постојаната музејска поставка. Но за музејот ќе зборуваме во некоја друга прилика, а сега се враќаме на тенкот и топовите. Тенкот го нарекуваат гасенично оклопно борбено возило. Гасенично, зашто тркалата со кои се движи се поврзани и кога е во движење наликува на гасеница. Тенкот е конструиран за директен судар со непријателот, користејќи се со директен оган од големокалибарски топ и поддршка од митралези. Тешкиот оклоп, како и релативно големата подвижност, представуваат заштита, а гасениците му овозможуваат движење по непроводни терени со релативно големи брзини. Тенковите првпат биле замислени и произведени од страна на британската војска за време на Првата светска војна. Подоцна биле користени и модифицирани и во Втората светска војна. А денес се уште се користат и на оние делови од земјата каде постојат војни. Значи, тенкот денеска слави повеќе од 110 години постоење. Топот пак е артилериско оружје со голема цевка, со голема брзина на проектилот, голема прецизност, која обично ја погодува целта директно. Секогаш е интересно за децата да се качуваат по тенкот и топовите и да импровизираат, враќајќи се назад во времето пред околу 80-тина години, кога овие тенкови навистина функционирале и биле користени за да ја бранат територијата на земјата. Од друга страна пак, уживајте во играта со тенкот и топот, но погрижете се тие да не бидат случајно оштетени, зашто би сакале да ни го красат градот уште најмалку 80 години и да бидат сведоци на едно старо време и за други деца жедни за знаење. После посетата на тенкот и топовите се упативме во градскиот парк, каде одлучивме да се почестиме со полачинките на трицикло, кои уште оддалеку не привлекоа со заводливиот мирис и вкус. Овој пат Марко и Ема одбра Киндер Bueno крем. До следниот пат, довидување! Yeah.